Донација на хигиенски средства за одделот за неонатологија во Клиничката болница Битола. Учениците и вработените од Основното училиште Стив Наумов денеска ги донираа собраните средства. Малите деца прават големи работи е мотото под кое Основното училиште Стив Наумов оваа година го прославува својот патрон празник. Правиме уште една хуманитарна акција за неонатологија, каде што се најмалите дечиња или приновата на град Битола, донираме хигиенски средства. Овие хигиенски средства ги собравме благодарение на наставниците и нашите ученици, кои несебично ги отворија своите срца и покажаа навистина хуманост и љубов кон сите од нашиот град. Ова е втора донација од Основното училиште за Клиничката болница во текот на оваа недела. Основното училиште Стив Наумов во Битола, кое има традиција да негува хуманост кај учениците во самото училиште. Меѓу другите активности ги има и хуманитарна дејност за донација на средства за хигиена за новороденчиња или бебиња. Претходниот ден имавме донација за подвижната мобилната библиотека за Читај, врати и образувај се. Така да сите акции од ваков карактер што се во интерес на граѓаните на Битола, Клиничка болница ги поддржувала и ќе ги поддржува и понатаму. Во рамки на прославата за патрониот празник оваа година, учениците и вработените од ова училиште со повеќе различни активности во кои беа вклучени повеќе институции од градот.